Од година во година со разноразни елементи го подобруваат квалитетот на техничката реализација на фестивалот. За годинава велат дека се напред не еден чекор, туку повеќе, со набавката на комплетно нова дигитална опрема за кинопроекциите и за звукот. Оваа година фестивалот ќе добие кристално чиста слика, перфектен звук, како што на вистина доликува за еден фестивал од ваков тип, и конечно ќе се израмниме со најголемите светски фестивалски брендови и во овој сегмент, кој што долги години беше на некој начин можеби проблематичен. Опремата е набавена со поддршка на Министерството за култура, Филмскиот фонд на Македонија, Општина Битола и Еуримаш. Битола ќе добие дигитално 3D кино, кое што и после завршувањето на филмскиот фестивал Брајка Манаки ќе продолжи со регуларно функционирање, односно 365 денови од годината ќе ги имаме најновите светски филмски остварувања, секако и најновите остварувања од европската кинематографија. На свеченото отворање ќе биде македонскиот филм Соба со пијано и годинава ќе има втора проекција, по првата со која свечено ќе биде отворен годинашниот Манаки. Повторно се одлучиме заедно со тимот на фестивалот да ја задржиме таа популярна цена, се со цел публиката од Битола, секако и гостите од странство и другите градови кои што доаѓаат, во што поголем број да бидат дел од фестивалските проекции. Четврток во 11 часот ќе биде објавена звездата која оваа година ќе се дружи во Битола со филмските уметници од целиот свет.